Како десерт за празничното мени, ви предлагаме да подготвите елка торта со пишкоти и пире од костени. За подготовка на овој десерт потребни ви се следниве производи: 400 грама пишкоти, 400 грама пире од костени, 200 грама чоколада за готвење, една банана, 50 грама мелени ореви, 150 грама шеќер, 200 милилитри сладка павлака, 50 грама путер, 1 ванилин шеќер, 100 милилитри топло млеко. Потребното време за подготовка на овој десерт е 30 минути. Не сметајте го времето за ладење и истиот ќе ве чини околу 440 денари. Во тенџере на оган ставаме 5 лажици вода. Го додаваме шеќерот. Откако шербетот ќе зоврие, го тргаме тенџерето од оган. Во сад за матење ја ставаме сладката павлака. Матиме со миксер. Го додаваме ванилиниот шеќер. Матиме додека павлаката не ја добие потребната цврстина. Потоа го додаваме топлиот шербет. Откако смесата ќе се соедини, го додаваме пирето од костени. На крупната страна од рендето во садот ја рендаме чоколадата за готвење. Ги додаваме оревите. Матиме додека филот не се соедини. Чинијата за торта ја намрсуваме со путер. На чинијата ставаме обрач од тркалезен кала број 26. Пишкотите ги потопуваме во топлото млеко. Ги редиме на чинијата за торта. Потоа со пишкоти го обложуваме ѕидот на обрачот. Со лажица врз пишкотите го нанесуваме филот. Оставаме да се стегне. Бананата ја лупиме и ја сечеме на тенки кругови. Круговите банана ги нанесуваме врз стегнатиот фил. Со слаткарска кеса со топчиња претходно изматен шлаг ја прекриваме тортата. Го отстрануваме обрачот од чинијата. Страничниот дел од тортата го декорираме со елки од фондан. За подготовка на овој десерт нам ни беа потребни 30 минути. Со овој десерт ви предлагаме да се напиете квалитетно суво бело вино од сортата на грозје Шардоне со арома на овошје и сладника вкус. Се служи на температура од 10 до 12 степени. На крај, напијте се филџан топло и вкусно македонско црно кафе. На здравје!